им го изгубија здравственото осигурување, им им се заканува затвор. Јас не се чувствувам виновна, а законот може да кажува што сака. Повеќе од 3500 граѓани се соочени со пресуди, затоа што Фондот за здравство сметал дека дале лажни податоци за нивниот приход. На удар се социјалците и невработените. Гледајте код во недела на Телма во 19:15.